Значи ги повикуваме граѓаните на Община Штип масовно да излезат во два турнуса, односно во 9 часот и во 11 часот. Ќе бидат обезбедени автобуси од пред Община Штип, кај што ќе се бидат упатени до местото каде што ќе се пошумува, тоа е Клиси Бајр или над Новакова чешма. Планираме да посадиме 160.000 садници на Багрем, обезбедени од страна на Македонски шуми и од асоцијацијата Ден на дрво 2015 година.